Масовни попусти во трговските центри и сите други продавници денес на Black Friday. И покрај новиот корона бран и најавата за поригорозни мерки, трговците не отстапуваат од Black Friday. Во овој тренд не заостанува ни Македонија, која од година во година зема сѐ поголем замав. Ги прашавме струмичани дали тие посветуваат време на пазарување токму на тој ден и дали има големи попусти. Дали купувате можеби денеска за Black Friday? Така влезени сме, само гледам, ама ако нешто ми одговара, ќе купам нормално. Така, поради Black Friday денеска забележавте да има попусти? Има, многу попусти има. Има. Така. А кажете ми, дали можеби се плашите од гужвата поради пандемијата што се ствара? Нормално се плашим, особено последниве месец дена. Да. Така, има попусти? Има. А не се плашите од гужвата, можеби поради пандемијата? Не, не. Заштитени сме, маски има. Да. Има попусти низ градот, низ Струмица? Па еднаш не е на прво место. Да, има. Така. А дали се плашите можеби од гужвите што се, доколку се ствараат, нели, доколку има гужва, дали се плашите можеби од пандемијата? Не, не се плашам. Ова е втора година поред како во време на корона се организира Black Friday, но трговците се надеваат дека годинава нема да се повторат редиците и гужвите од минатата година, бидејќи со новите мерки во шопинг моловите можат да влезат само лицата кои поседуваат сертификат, односно се целосно вакцинирани. Покрај сертификатот, купувачите мора да ги почитуваат и мерките за заштита, како задолжително носење маски, одржување на растојание, дезинфекција на рацете. Денес Black Friday е синоним за попусти и потрошувачка треска која го тресе општеството, а која од еден ден е проширена на една недела, па дури и еден месец. Сепак главните попусти се поврзуваат со денешниот петок и буквално во цел свет владее потрошувачко лудило и купувачка манија.